Καλή σας μέρα. Србија пред 20 години направи грешка со признавањето на Македонија под уставното име, изјави српскиот министер за надворешни Ивица Дачиќ по вчерашната средба со неговиот грчки колега Никос Кудзијас. Дачиќ рече дека признавањето не било коректно кон нивниот долгогодишен пријател Грција, но и позначи дека Скопје секогаш имало негативен став кон прашања што се важни за Србија, како што е независноста на Косово. И сматрам да е Србија направила грешку. Сметам дека Србија направи грешка пред 20 години кога во ситуација кога се распаѓаше поранешна Југославија и кога поранешните југословенски републики станаа држави, кога во рамките на сојузна Република Југославија Скопје беше признаено како Република Македонија. Мислам дека со тоа Србија направи грешка и тоа не беше коректно кон Грција, а Скопје секогаш имаше негативен став поврзан со прашањата кои се значајни за нас, како што е прашањето за Косово. Тие ја признаа еднострано прогласената независност на Косово и гласа за негов прием во УНЕСКО. Реакција пристигна и од министерот Димитров. Жалам за изјавата на Дачиќ. Со Србија заедно бивме во една федерална држава како Република Македонија и Република Србија и споделуваме толку многу нешта. Убеден сум дека двата пријателски народа преферираа да имаме односи базирани на заемна почит, разбирање и европски дух. Тоа е добро не само за Македонија и Србија, туку и за целиот регион. Да не заборавиме, во регионот растеме и паѓаме заедно. По вчерашната средба во Атина, грчкиот шеф на дипломатијата Кудзија Земјава само ја спомена во контекст дека со Дачиќ зборувале за генералната ситуација во регионот. Српскиот министер за надворешни предходно имаше слична изјава. Инаку утре во Трст се одржува самитот на Западен Балкан, на кој во владината делегација треба да биде и министерот Никола Димитров. Од влада вела дека е предвидено да има и билатерални средби на шефовите на дипломатиите, а се очекува и средба Димитров-Дачиќ.